Фудбалското востание на 11 октомври беше зачинето со пласман на младата репрезентација на Македонија на Европското првенство, што во јуни 2017 ќе се одржи во Полска. Капитен на оваа селекција штипјанецот Бобан Николов, кој не го криеше задоволството од успехот на фудбалското семејство, кој веќе впишан со златни букви во историјата на македонскиот фудбал. Тоа си играме фудбал за овие резултати, за секој, мислам дека секој играч, секој фудбалер, секој врвен спортист посакува да има вакви успеси. Ја мислам дека за тоа тренираме, за после Господа не награди. Мислам дека направивме нешто неверојатно, нешто што не се случува никогаш во македонскиот фудбал. Мило меѓу сум јас дел од таа репрезентација и зашто да не ќе одиме на европско, нема да разочараме таму, ќе дадеме се од себе и нема да изневериме уште еднаш македонската јавност. Градот Штипот секогаш имал врвни спортисти кои надалеку ја шириле македонската спортска величина, афирмирајќи се при тоа себе си, својот клуб и државата воопшто. Бобан Николов го трасираше фудбалскиот пат преку пионерско-младинските школи на Брегалница, за да се искали исчеличи во фудбалската академија на романската легенда Георги Хаджи и за да блесне во сиот свој сјај и раскоч како капитен на младата репрезентација на Македонија. На врвот нема место за сите, има место за одбрани. И добро е што Бобан практично е еден од одбраните во нашата репрезентација, кој е столб на таа репрезентација. Јас сакам само да му посакам да тренира многу, да работи многу, да има одлични партии фудбал и на Европското првенство да биде столбот на нашата репрезентација. Да се пласираме 4 најдобри репрезентации, тоа е мојата желба. Ако успееме да освоиме медал, тоа би било уште подобро, затоа што на Македонија и требат такви признанија. Значи, како што имавме резултати во делот на ракометот, сега е историска шанса да оваа генерација направи нешто за македонскиот спорт, за македонскиот фудбал, при тоа да ја презентира Република Македонија на еден совршен начин, а секако дека секој поединечен член на репрезентацијата ги презентира и градовите од каде доаѓа. Така да мојата желба е да Бобан игра навистина одлично, да се унапредува, да стане совршен фудбалер и еден ден да го гледаме, значи да се надпреварува и да игра за врвни екипи како се Милан, Барселона, Баерн, Ливерпул, Манчестер, да не ги заборавам, мислам, тие се најдобрите екипи во Европа, верувам дека тоа е достижно за деца кои се амбициозни, кои многу работат, но и кои постои талент за играње. Фудбалското младенско семејство на Македонија е во редот на 11 европски бисери, на кои ќе им се придодаде домашната селекција за Европскиот самит во Полска 2017. Успехот е огромен, задоволството кај играчите е величествено и целта за европска афирмација е конечно остварена. Овие резултати ги направивме по истата работа. Не е лесно да си во група со Франција, со Исланд, со Шкотска и со Украина и да бидеш пред нив, да имаш 21 поен, мислам дека подобро тоа не можеш да посакаме. Работата е тоа што ние сме како едно семејство таму и имаме многу голема амбиција, дисциплина, која е една најбитните работи за врвен спортист. Ние одиме во секоја утакмица да го дадеме максимумот, па што биде нека биде. Еве така се случи, да го дадовме максимумот, париравме на Франција, на другите држави, покажавме дека ова Македонија заслужува да има ваков фудбал, бидејќи стварно има многу љубители на фудбалот во Македонија и мило ме што ги израдував. Фудбалските правила се во корист на нашите младенци, кои својот квалификацијски успех во комплетен состав ќе го продолжат на Евро 2017 во Полска. Како да кажам, ние не може да се мачиме да одиме на Европско за после да играат други. Така е направено цел циклус, ако се пласираш на Европско, да имаш право за настап. Еве ќе иако јас имам 22 години, многу мои играчи имат се 94-та, али овој турнир, ова репрезентација направена 94-та-95-та. Се пласиравме и на Европско првенство имаме право да играме сите, значи ќе одиме комплетно. Европското фудбалско првенство ќе се одржи во периодот од 16 до 30 јуни во Полска.